Денес се одржува завршна конференција по проектот Развој на екосистем за социјално претприемништво, кој проект се имплементира преку Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија, а кој проект е кофинансиран од страна на Европската Унија. Овој проект траеше 18 месеци, иако беше предвидено да трае 15 месеци, но поради условите на замрзнување на проектот, со кои ги имавме со пандемијата и условите со ковид-19, сметаме дека го дадевме максималниот напор и ги запазивме сите мерки за претпазливост, се со цел да ги постигнеме целите на проектот, односно сметаме дека ја постигнавме целта да ја подигнеме свеста за социјално претприемништво, да ги зајакнеме односите помеѓу директните институции и корисници, односно учесници во проектот, кои беа целната група, и секако да градиме подобри односи помеѓу нив и вмрежување кое што го остваривме преку креирана е платформа на која беа разработени пет модули, секоја поединечно со своја презентација, вежба и практичен пример.